Па видете, Македонија е секуларна држава и апсолутно е непримерено во едни услови кога станува збор, посебно па за судската власт, за одредени постапки кои што се водат пред судовите, да имаме една комуникација која што нема да биде еден партнерски однос, туку комуникација на уцени или на било какви закани, и од тоа аспект сметаме дека тие се неприфатливи, без разлика од кого да доаѓаат. Во овој случај се работи за едно писмо кое што представува сериозна уцена, би рекол, во делот на исламската верска заедница. Јас повикувам на еден сериозен пристап, дали тоа што преку еден сериозен пристап на одговорни луѓе личи на добра комуникација. Мислам дека ние немаме причина, освен да комуницираме добро и да разговараме за било какви проблеми, да на било кој друг начин постапуваме во разрешувањето на проблемите кои што ги имаме заеднички. Оваа влада, начело со председателот Зоран Заев, покажа дека има сериозен капацитет за разговор, за диалог, за сите прашања кои што се отворени и кои што може да бидат отворени во иднина, и јас сакам во тој дух на една добра комуникација и партнерство да разговараме со секого, меѓутоа и никако нема да дозволиме било какви уцени и од било кого.